и се случи првата поголема инвестиција, тоа е фабриката Genterm, странска мултинационална компанија поврзана со производство на автомобилски делови за познати светски марки брендови на автомобили, која што инвестиција е повеќе од 20 милиони евра, ќе вработи околу 2000 вработувања на крајниот резултат. Исто така сме во преговори со уште неколку компании кои што треба да го финализираат своето градење и инвестирање токму во оваа зона. Очекувам во почетокот на 2016 година финализирање со уште една голема мултинационална компанија да започне со изградба на својата фабрика токму во оваа слободна економска зона. Големи инвестиции се случија и во индустријските зони кои се под ингеренција на локалната самоуправа, посебно во индустријската зона Прилеп 1. Без малку имаме инвестирано околу милион евра во изградба на комплетна инфраструктура. Таму веќе ми имаме изградба на повеќе погони, кои што локации се продадоа пред повеќе од година и пол. Би извел ова година значајно е влегувањето на стратешко партнерство со тутунскиот комбинат на најголемата тутунска компанија во светот, тоа е Филип Морис, со која што се дава една поголема стабилност на комбинатот, на вработените во комбинатот, на кооперантите од комбинатот и општо на тутунопроизводителите во целиот регион. Се изгради нова сала, една е во тек и при крај на изградба, се изгради нов спортски терен, се изгради со вештачка трева, кој беше донација од Фудбалската федерација на Македонија и секако ова година го потпишавме уште еден капитален проект на спортски план, а тоа е комплетна реконструкција која треба да се случи во наредната 2016 година на стадионот Гоце Делчев, кој ќе биде во вредност некаде од милион евра. Се реконструира после, да наречам, 35 години салата во Домот на културата Марко Цепенков. Се изградија повеќе игралишта, спортски, детски игралишта, се уредија одредени тротоарни површини, нови водоводи. Да напоменам и тоа дека еден од најкрупните проекти кои се реализира ова година, тоа беше осветувањето првпат по 100 години на црквата Света Петка, благодарение на средствата издвоени од локалната самоуправа, на верниците од градот, на бизнис секторот и сите добронамерници. После еден век се изгради еден преубав религиозен храм во населбата Точила, собирна црква,